Председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов на вчерашната средба кај Ковачевски побарал за францускиот предлог да се усвојат заклучоци доколку во собранието се поддржи единствено со целосен консензус, односно од сите партии вклучително и ВМРО-ДПМНЕ. Воедно инсистира од владата целиот текст да го преведе и објави на македонски јазик заедно со протоколот. Трајанов бара да се воведе реципроцитет, односно со уставните промени, Советот на Европската унија да ја задолжи Бугарија да го признае македонското малцинство. Предлагам да се отвори расправа во парламентот и мислам за тоа полека се гради консенсус и една повеќе парламентарна комисија од сите партии да формулира заклучоци. Значи сакам и ВМРО да биде дел од тој процес. Ако парламентот одлучи, ма зборувам да има консенсус, да го прифати со тие корекции за кои што зборуваме, во ред. Ако парламентот одлучи да го отфрли, овој најнов француски предлог, одговорноста за или против да преземат сите битни чинители на политичкиот живот во Македонија. За Фади Зендели од БЕСА, францускиот предлог е прифатлив, иако ја одбиле консултативната средба со премиерот Ковачевски. Вели дека кога ќе се отвора уставот за внесување на бугарите, и тие ќе имаат свое барање за бришење на формулацијата од 20%. Го прифаќаме предлогот од француското председателство или од Европската унија. Сметаме дека земјата треба да го продолжи својот евроатлантски пат. Код движење БЕСА сметаме дека кога ќе се отварат уставните измени, ако до тоа дојде, дека ќе имаме и наше барање по однос на уставната формулација 20%, каде што е за се подразбира за албанскиот јазик, во уставот да биде пишувано не 20%, него тоа да биде пишано како албански јазик. Председателот на НСДП Горан Мисовски пак вели дека расположението во партијата е позитивно за овој предлог, но дека сепак конечната одлука ќе ја донесат на вечерашната седница на извршниот одбор на партијата. Побаравме став и од ЛДП. Председателот на партијата Горан Милевски вели дека се уште се во фаза на усогласување на нивните ставови и дека штом ќе донесат одлука ќе ја соопштат.